Прашањето на употреба на алкохолот е прашање на воспитување, што треба да го завршиме дома и во училиште, а не закони. Па купуваат до 7 сат, чуваат залихи, сега нема да купуваат до 7, ќе си одат кога ќе им текне. Со забрана може да се регулира конзумирањето на... Јас ипак мислам дека може. Дека може, оти тие деца од малени, после кога ќе пораснат поголеми, се повеќе и повеќе зима замах, не? Беше добра забраната. Зошто после 19 часот децата излегуваат? Баш за нив е забраната, за да не може да купуваат алкохол. А сега вака? Кој ќе им забрани? Јас сум против тоа. Да. Бидејќи има доста проблеми со алкохолот. Па, што да кажам, да има некој ред, да има така некако, да. Старо буре, ново дно. Луѓето си купуваа колку што сакаа алкохол и пред тоа. Или пред време ќе купат пред 19 часот, па ќе си стават 10 гајби, ги си пијуцкаат или во парк или на игралиште, значи нема никаков корист од тоа. А сега што мислите, да? Сега, значи, исто ќе биде, исто, исто, значи. Не дека ќе се поттикне многу алкохолизмот со тоа што ќе се продава, кој си пие ќе си најде тој.